Оделението за социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита и Германското друштво за меѓународна соработка ГИС во соработка со Министерството за труд и социјална политика организираа прв работен состанок во општина Кумана, на кој учествуваа представници од новоформираното локално координативно тело за развој и превенција од социјални ризици на подрачје на Куманово. Целта на првиот работен состанок е креирање програма за превенција од социјални ризици, мапирање на социјалните проблеми за да можат локалните чинители да помогнат во одредени групи социјално ранливи категории граѓани. Сите релевантни институции можат да дадат своје мислење и препорака, пошто ќе биде направена и презентирана програма за развој и вклучените ќе се насочат кон решавање на проблемот. Целта е значи првенствено создавање на една програма за развој на превенција од социјални ризици за да може да биде извршено мапирање на социјални проблеми за да локалните чинители понатаму помогнат што може на своите граѓани. Секој ли има право да поднесе одреден проблем, да детектира одреден проблем? Да, сите релевантни институции, значи преку нивните представници, ќе дадат своје мислење и препорака и ќе биде направен и презентиран на програмата за развој и понатаму ќе се насочиме кон целни групи. Представници од Министерството за труд и социјална политика ги обучуваа представниците од Обштината, од Центарот за вработување, Центарот за социјални работи, од Основниот суд, Обвинителството, Црвениот крст, здравствените установи, градинките и училиштата, како да одберат целна група и да го решат проблемот на определена категорија граѓани. Представниците од Министерството за труд и социјална политика објаснуваа дека граѓаните од различни општини имаат специфични потреби. Основната цел, значи, да ги задоволиме потребите, специфичните потреби на секој граѓанин во местото на нивното живење. Но не можеме на секој, затоа е целта да видиме во рамките на една општина која категорија е најранлива, кои се ресурсите, кои се нивните потреби, кои се можностите за развој на социјалната заштита. А сето тоа ќе го постигнеме ако ја создадеме меѓусекторската соработка во заедницата. Токму и затоа сме денеска тука, токму и затоа го поздравуваме формирањето на ова координативно тело, оти само преку вака институционализиран облик на соработка ќе можете сите да допринесете, прво да ги препознаете проблемите, да одредите кои се најактуелни, најитно бараат интервенција, со кои ресурси, кои се потребни. Во координативното тело членуваат представници од 22 институции на локално и државно ниво, урбани местни заедници, училишта, невладени и граѓански организации, кои во иднина заеднички ќе дејствуваат во решавање на проблемите на одредени категории граѓани.